По пауза од неколку месеци, момчето што преку ноќ стана ѕвезда преку популарното балканско шоу Операција Триумф, повторно се враќа на својата територија. По многу настапи низ поранешните ЈУ простори, Александар Белов вели дека е време да ѝ се посвети повеќе на македонската публика. Ќе ме има, значи, средината на септември ми е во план да се појавам низ градовите во Македонија, значи да ме виде конечно македонската публика, значи по излегувањето од Операција Триумф нема шанса да ме видат одблиску, значи секогаш бев помалце тука, но сепак бев повеќе надвор. Така да ќе ме има, од средината на септември ќе почнам со тие живи настапи кои што за секој музичар значат многу како и искуство, така и е добро тоа за публиката да те види и да го осетиш тој филинг од неа. Последно те паметиме по „Ѕвездо сјајна“. Дали за таа песна ќе има спот или пак следува нешто друго, па и албум? Па нормално, тоа беше, мислам, тоа е нова песна, значи „Ѕвездо сјајна“. Дали ќе има спот, сѐ уште не можам да откријам, бидејќи имам толку многу обврски да сега не размислувам за таа тема. Можеби моите фанови очекуваа во летниот период да се појавам со некој летен хит, но јас направив спротивно, значи се појавив со преубава балада, композиција на Кире Костов, текст Миодраг Горчаковски, значи балада која ме освои на прво слушање. Отсуството од македонската сцена има со што да го оправда. Го спремам тој мој деби албум, значи полека, но сигурно. Нема да кажам кога ќе излезе, бидејќи сакам да го работам со душа и тие песни да траат, пред сѐ. Така да ќе оставам времето да покаже кога ќе биде тој готов албум. Она што го работам сега е ексклузивно да најавам дека на 3 септември сум во Загреб, во Хрватска, поканет сум на голем хуманитарен концерт кој што ќе се одржува трета година по ред. Се работи за едно детенце Роби. Значи, ќе бидам таму на тој концерт, заедно со мене веќе потврдени се Хари Матахари, Нина Бадрич, Антонија Шола и многу други познати имиња, кои ми е многу голема чест да застанам со нив на сцената и да помогнеме. Операција Триумф е големо искуство за него. Тој вели дека сите студенти од Академијата се како едно семејство. Значи, остана соработката со нив, јас сум сѐ уште во Emotion, тоа е мојата продукциска куќа, нормално како PR ми е Милан Карашич овде во Македонија. Се работи тоа да се направи сега македонскиот тим, кој што ќе се грижи за мојата кариера овде дома. Така да останав со сите, јас и во самото шоу бев заедно со нив, нормално си знам со кој да се контактирам, како и како да се понашам. Но сепак најблизок останав нормално со Нина, која што ете овој дена беше кај нас во Македонија, а нешто се преговара и да се појават конечно во Македонија моите колеги. Јас веќе го најавувам тоа долго време, но решив ако веќе ги нема нив, тогаш јас сам ќе се појавам, така да нема да ги чекам.